за да не ги кажуваат доверливите информации што слушнале во така наречените бомби. За 4 години обвинителите од СЈО земале вкупно над 1 милион евра, но освен десетината обвинители, бонуси земале и луѓе кои не се јавно обвинителски службеници, па така во базата отворени финансии, меѓу останатите и примерот со возачот на Јанева, кој надвор од редовната плата зел додатоци од 30.000 евра, врз кој основ поранешната обвинителка ги распределувала парите, ќе треба да покаже и истрагата која води редовното обвинителство. Според професорот Гордан Калеџиев, Јанева бонусите ги делела без правилник. Доверливоста е работа, мислам, спаѓа во нормалните одговорности на обвинителите и тоа го има секој обвинител, не само овие. Проблематично е тоа што тие се делени без правилник и дека обвинителката Јанева ги делела малку од ракав. Сумите по обвинител се движеле од 70.000 до 107.000 евра, покажуваат податоците. Па така, поранешната обвинителка и шефица на оваа институција, Катица Јанева, сама на себе си доделила 157.000 евра. 50.000 евра помалку, односно 107.000, зеле првата заменичка на Јанева, обвинителката Елизабета Јосифовска и обвинителот Стевчо Донев. Обвинителката Лила Стефанова, која го застапува случајот Империја, зела на доместоци од 93.000 евра, 3.000 евра помалку од Стефанова, земал незиниот колега Бурим Рустеми. Од 2015 до годинава, обвинителката Фатиме Фетај земала 87.000 евра надвор од редовната плата, а исто толку му биле доделени и на обвинителот Љубомир Лапе. Специјалниот обвинител Арта Најро, кој сега е во Скопското обвинителство, зел 86.000 евра, исто толку му биле доделени на обвинителот Гаврил Бубевски, како и на Трајче Пеливанов. Најмалку од сите, односно 84.000 евра, добила обвинителката Ленче Христоска. Делењето на бонусите денеска предизвика и жестока дебата на собраниската седница за пратенички прашања. Таму се вработени стручни служби, таму на 10 специјални јавни обвинителства кои што ги ставиле главите под ризик. До ден денеска нема пресуди заради тоа што заробеното Сваровски судство е останато какво што е, со огромни исклучоци на честни суди. Истото тоа се случува и во јавното обвинителство. И од тука да влечете заклучоци дека злоупотребите во изборите не постоеа, тоа е монтирано, креирано, лепено. Повторно со истите тези ќе поминуваме поради ова, не. Вие овде исто дојдовте недалеку од ова што го читав пред малку, ги обвинивте сите оние кои имаат веќе некакво обвинение или предистражна истражна постапка во судовите, врз основа на прислушкуваните разговори, на кои па Катица Јанева рекет наплаќала и ги осудувате обовде, а за Катица Јанева и за целото ова специјално јавно обвинителство и за членовите внатре, чекајте, ќе видиме за нив дали е така или е како е, и дека тоа пари што зеле, затоа што така требало. Не требало така, господине Зајев. Меѓу останатите според базата, сегашниот директор на Управата за финансиска полиција Арафат Муареми, додека работел во СЈО како истражител, добил 26.000 евра, а командантот на Алфите Примислав Димовски како истражител зел 39.000 евра. Тој прв јавно изрази подготвеност да ги врати парите доколку се утврди дека тие се делеле незаконски.